50 на млади луѓе кои се нарекуваат прогресивни сили, припадници на различни движења, левичари, анархисти, феминистки, антиглобалисти, протестираа вечерва на прослава Македонија во Скопје во знак на поддршка на нивните врсници кои десетина дена демонстрираат во Грција поради убиството на 15-годишното момче од страна на атинската полиција. Ова е меѓународен глобален ден за поддршка на грчкиот револт. Ние само се вклучивме во таа глобална шема. Главен политички фактор има станот полицијата, која гони и убива млади луѓе. Второ, бизнис елитите постојано мешаат прски во комерцијализацијата на образованието. Трето, грчкиот народ е владен од естаблишментскиот национализам. Така владе, така функционира неолиберализмот, така функционира и нашата влада. На транспарентите може да се прочитаат пораки за солидарност против национализмот со кои демонстрантите ги повикаа грчките и македонските власти да направат чекори за подобрување на животот на своите граѓани во предвред на младите луѓе. Сите тука се организатори, ова се прошири автономно на интернет, секој од нас разбрал од различно место, некој од другар, некој е видел на интернет, некој слушнал во медиумите. Апсолутно никој тука нити во него прави ова во свој интерес, нити куца политички поени. Сите сме тука бидејќи навистина сме загрижени за проблемите за кои протестираме. Политичарите се едни наивни примитивни марионети во рацете на мултинационалните корпорации кои што се играат шахмат со политичарите. Причината за општо на нивните протести не се придружиле повеќе луѓе и студентски организации гледаат во стравот и национализмот што постои во земјава. Слични протести вечерва се држаа во голем број светски метрополи. Thank you.